Во пресрет на Денот на Европа, патот на Македонија кон Европската Унија, веројатно поплочен со нови предизвици, што политички, што обштествено културни, во дневникот во живо, ќе разговарам со професорката од Институтот за социологија, воедно и председател на Европското движење Милева Ѓуровска. Професорке, доколку се случаме, добре дојдовте во дневникот на Телевизија 24. Добар ден, се слушаме добро. И еден поздрав од една поинаква атмосфера овде во Радишани. Ги почитуваме, тоа значи дека ги почитуваме препораките и ќе разговараме на овој начин. Да, вака е дозволено. Имаме дистанца, видеоконференција, дистанца помеѓу вас и снимателот кој што е таму. Професорке, во пресрет на 9 мај, денот на Европа, серија активности кои што ги организираше Европското движење. Јас и во најавата споменав, патот на Македонија е трасиран кон Европската Унија, но изминатиот период е поплочен со поприлично тешки предизвици, ако сакате, политички, обштествено, па и културно. Еден ваш сублимат барам, како социолог, еве, па нека има и некоја политичка димензија, особено ова со Бугарија. Јасна ли е визијата на Македонија? Оптимисти сме или скептици во однос на тоа што е европска перспектива? Прво, сакам да кажам дека денес е 8 мај и денот кога се заврши Втората светска војна. И денес се одбележува во цела Европа како ден на завршувањето на војната и гледаме дека и сама Германија, високи представници на германската влада положија венци во знак на ослободувањето на, мислам, прашањето е тука, значи дека и самата Германија која што беше причина за војната исто така го слави денот на победата. Тоа ќе каже и ќе одговори на многу наши дилеми во суштина, дека за да градиме една иднина, може би историјата треба да биде оставена позади, назад. Токму тоа беше поинтата кога беше донесена и одлуката да се оформи и Европската заедница, која што Европска Унија денес, која што веќе 70 години обстојува како една заедница, која постојано се прошируваше и денес има 27 држави членки. Ќе напоменам на ова прашање сега кое што прво ми го поставивте, пред да ми го поставите прашањето за тоа околу тоа што ние правиме во врска со прославувањето на Денот на Европа. Ќе речам дека никако во случајот со нашата држава, како секогаш во важните моменти кога надоаѓаат и кога треба да се случат убави нешта и напредување во кон Унијата, се случуваат некои непредвидени работи. Така да еве и сега во оваа ситуација го имаме овој моментум. Меѓутоа, како што реков, историјата не треба да биде пречка за да се градат и добрососедски односи и да се напредува понатаму. Тоа е мојот став и дека немаме случај на менување на историја за да се гради една поинаква перспектива. Од друга страна, Македонија оваа одлука ја донесе многу рано со воспоставување на билатерални односи со Европската Унија, уште во самиот почеток на транзиција. Добивме датум, односно го имаме договорот за стабилизација и асоциација, подпишан во 2001-ва, и тоа беше првата држава која го подпиша овој договор на Балканот. Добивме кандидатски статус. Меѓутоа, се уште нашето отпочнувањето на сериозни преговори за членство во Унијата се уште наидува на припреки од ваков вид. Се разбира дека новите околности во Унијата, сега што се случуваат и со пандемијата, која што некако и не сакав да ја споменам како актуелна ситуација, меѓутоа е неизбежна и во оваа ситуација во која што ќе се случува и проширувањето понатаму. Значи, Европа и самата сега се наоѓа во една ситуација во која што и таа бара решенија во однос на незините перспективи. Ова доаѓа веднаш после Брекзит, значи една држава членка се изеде од Унијата, па се дојде ова криза со пандемија, така да
има уште многу работи кои што самата Европска унија ќе настојува да ги сублимира, да ги обмисли, да ги решава, а тука е секако позитивните сигнали кои што доаѓаат од Брисел, треба да ги разбериме сериозно и треба оваа цел која што ја зацртавме уште на почетокот на транзицијата треба да се продолжи понатаму. Инаку, јас секако дека споделувам оптимизам, како и секогаш на тој план, дека навистина ќе успееме и оваа бариера да ја надминиме, оти навистина сме многу близко до тоа. Јасно е дека сите политички чинители немаат дилема овде дека Македонија патот кој што го има трасираното е Европската унија и НАТО, со НАТО веќе ја завршивме работата. Меѓутоа се чини како оној морален момент, како ние луѓето овде во Македонија, сега ќе ве прашаме и како социолог, како универзитетски професор, како малку да застранивме од она што е вистински систем на вредности. И веројатно затоа многу ми напрашуваат, нели е време ние прво Европската унија да ја направиме сами овде во Македонија пред да тргнеме на тој пат кон Брисел или кон тоа европско семејство. И мислам дека имаме поприлично бајаги работа. Апсолутно дека е така, дека многу работи овдека треба да бидат поправени, подобри. Ние кога ги гледаме сега нештата од оваа перспектива и овој мал застој од 2 месеца кој што го имаме со пандемијата, пак ни дава една можност стварно да направиме една рефлексија за тоа што навистина што беше направено и што треба да се направи. Имаме доста работа. Европското движење исто така во изминатите 3 години работеше на еден многу важен проект за предпристапните преговори на нашата држава, тоа е Националната конвенција за Европска унија. И ние работевме во 5 поглавја и имаме доста информации за тоа што е направено, не е направено малку. Ние имаме значителен напредок на планот на европските интеграции, тоа не може никако да се успори. Нашата легислатива, па потоа усогласувањата, имаме подобрување на стандардите и така натаму, но тоа се уште е недоволно за да ние, нашите граѓани, особено младите луѓе, да живеат како европски граѓани. Тука има и самите граѓани, Европското движење е граѓанска платформа и покажува дека самите граѓани веќе настојуваат и инсистираат на тоа да се работи многу повеќе на она што треба да овозможи овде да живееме подобро, да имаме подобар стандард, да можностите за вработување да бидат и критериумите за вработување да бидат соодветни на професионалните критериуми, не на политичките критериуми. Тоа го искажуваат младите во секоја прилика со која што кога ние ќе дојдеме во контакт со нив, па и сега во оваа ситуација на прославување, на одбележување, не велам одбележување на 9 мај секогаш работно, ние тој период го користиме за воспоставување на контакти со сите генерации, како да кажам, и добиваме информации од тамо што тие сакаат, што е тоа она што им пречи. И навистина има многу што да се направи на планот и треба сериозно да се пристапи кон преземањето на конкретни, сериозни чекори, за да сето она што реков ја придобивка, легислативата која што ние ја имаме, потребна е имплементација на самата легислатива. Ние имаме прекрасни закони, ние ги имаме нив, меѓутоа многу фали тие да бидат имплементирани во практиката. Така, имате поприлично работа како социолози, бидејќи времето за дневник е, како се вели, лимитирано сосема. За крај утре е 9 мај, денот на Европа. Вие имавте поприлично голем број на активности, пораката од активностите од оно што можеме да го дознаеме. Реков, веќе напоменав, пораката е да се подобрат условите на живење овде. Пораката од младите е многу јасна. Не сакаме, зборот политика ни е туѓ. Ние не го прифаќаме како таков. Молат да бидат вклучени во платформите, во младинските платформи, молат младите да бидат
да бидат обштествено ангажирани, кај нив тоа недостасува. Не може кафулињата и рестораните да бидат место за нивна социализација. Потребно е навистина да бидат дел, да се активни, да бидат и да имаат многу повеќе социјален живот од кој што тие го немаат во моментот и тие апелираат на тоа. Па потоа пораката е дека навистина стандардот на живење во нашата држава е многу низок. Треба многу повеќе да се работи на тоа, стратегиите, економските и развојните стратегии треба навистина да бидат приоритет во наредните периоди на кои што ќе се делува и самата држава, но се разбира дека секогаш има, кога зборуваме за обштествени односи, секогаш треба да ги имаме двете страни. Не е тоа само владата, туку и самите граѓани и нивните иницијативи. Ке имате ли некои активности утре по повод 9 мај? Да, имавме вчера една прекрасна дебата која што се реализираше онлайн преку социјалните мрежи. Па потоа имавме, како што реков, онлайн активности со средношколци, со студенти и така натаму. А утре следува еден многу убав настан кој што кај нас е традиционален во Европското движење. Тоа представува квиз на знаење за Европската Унија, кој што ќе се реализира повторно онлайн, директно на социјалните мрежи и ќе учествуваат студенти. И многу интересно да се види навистина колку студентите знаат и разбираат Европската Унија. Тоа ќе биде утре во 13 часот.